Добро, иако, еве, како што кажа и мојот претходен соговорник или говорник, Прилеп е понова општина, односно пилот општина од југозападниот регион, една нова активност која што ја презедовме како Совет на општина Прилеп, формиравме акциски тим во заедницата, согласно со Националната стратегија за спречување на насилен екстремизам. И искрено сум задоволен од досегашната соработка. Прво сакам да се заблагодарам на Центарот за заедничка основа, посебно до проектниот менаџер господин Пајтим Сеити, затоа што веќе ова е трета активност која што ја реализираме во Прилеп. Првата беше еден потака порелаксирачки настан, во смисла организиравме натпревар спортски помеѓу четири училишта за запознавање, односно за меѓуетничка интеграција, и со тоа сметаме дека како акциски тим во заедниците, со тоа се намалуваа предизвиците и создавањето на тој насилен екстремизам. А втора активност беше се приреди една изложба на ученици кои што изработија слики во оваа насока, и ова е веќе трета активност. Тие се мали иницијативи во заедниците кои што помагаат во намалување на ова што се нарекува насилен екстремизам. Сметаме дека со ваков начин се запознава и од најмали основи и децата. Од тука гледаме дека како превентива се работи на намалување на тој насилен екстремизам, иако овој термин сериозен и многу звучен и бучен, меѓутоа сметам дека треба да биде востановен во локалната заедница, затоа и го направивме овој акциски тим во заедниците. Се разбира, со поддршка од Британската амбасада, и еве и овие средства и ова денеска на овој настан на кој што присуствуваме, донација од 17 креветчиња за најмалите. Тука целта е за поттикнување на развојот на децата со атипичен развој кој што имаат во предучилишно и во училишно образование, и сметам дека во оваа насока Прилеп како општина сериозно работи во иднината оваа појава девијантна да биде во помали рамки, а знаете дека како општина веќе се истакнавме во последниве години со сериозен екстремизам, меѓутоа сите под овој термин подразбираме дека тоа се терористички акти, меѓутоа во овој термин се опфаќа повеќе девијантни појави кои што се во општеството, и на ваков начин сметаме дека локалната заедница ќе биде обезбедена во иден период да прагот на тој насилен екстремизам биде симнат и да биде побезбедна општинава наша.